Секторот за внатрешни работи Тетово веќе ги засили планираните контролни и други активности поврзани со навремено откривање и спречување продажба и употреба на петарди и други пиротехнички средства во пресрет и за време на серијата престојни празници. Портпаролот Маријан Јосифовски потсетува дека истото претставува законски прекршок за кој следуваат казни. Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш им укажува на трговците, родителите и на младите основци и средношколци дека набавувањето, продавањето и пред се активирањето на пиротехнички средства, најмногу петарди, на јавни места, на тротоари, улици, во дворови пред стамбени згради и во влезови, претставува законски прекршок, за кој согласно членот 31 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир е предвидена парична глоба од 200 до 500 евра во денарска противредност. Секторот за внатрешни работи Тетово исто така потсетува дека набавувањето и продавањето на поголеми количини пиротехника е кривично дело за кое согласно членот 396 од Кривичниот законик предвидени се парични и казни затвор до 3 години. Јосифовски со апел граѓаните да се воздржат од употреба на разновидна пиротехника или огнено оружје, затоа што покрај законските санкции се потенцијална опасност од настанување повреди. Секторот за внатрешни работи Тетово со совет до младите, пред се до основците, да стојат настрана од овие опасни играчки, бидејќи активирањето на петардите може да предизвика сериозни повреди, најмногу на рацете и очите, но и на други делови од телото. Исто така се апелира до граѓаните да се воздржат и од пукање со огнено оружје и употреба на пиротехника, односно организирање на огномети, зашто во спротивно ќе бидат против нив изготвени соодветни законски предвидени поднесоци. Користењето пиротехнички средства, најмногу петарди, е карактеристично особено во периодот на новогодишните и божиќните празници.